Францускиот министер за здравство Оливие Веран денеска изјави дека е можно во земјата да циркулира новиот вид на COVID-19, иако тестовите досега не го утврдиле тоа. Сосема е можно вирусот да е во Франција, изјави Веран за Радио Европа 1. Новиот вид на COVID-19 откриен во Лондон и во југоисточна Англија е неверојатно околу 70% позаразен, па затоа британците воведоа уште построги ограничувачки мерки, им беше забрането да одат во многу земји, особено во европските по воздушен пат или на копно, додава Reuters. Премиерката на Србија Ана Брнабик изјави дека домашните тестови за коронавирус кои се појавија во аптеките се повлечени од продажба. Тие тестови, како што објасни таа, не добиле одобрение од Агенцијата за лекови и медицински помагала. Тоа беше дискутирано во кризниот штаб и провери Министерството за здравство. Тие тестови не беа одобрени од Агенцијата за лекови и медицински помагала, рече Брнабик во емисијата Hit Tweet, забележувајќи дека на тие тестови било јасно напишано дека мора да се користат со стручна помош. Брнабик рече дека такви работи се случуваат. Луѓето увезуваат вакви тестови и се наоѓаат во аптеките, па не можете да контролирате се што се случува во Србија секоја минута, рече таа. И мој тест е као у веќини случаи. Врз основа на построги мерки за влез во земјата, 1415 лица се вратени од граница, изјави министерот за внатрешни работи на Австрија Карл Нехамер. Нехамер во изјавата посочи дека од саботата полицијата во соработка со армијата го контролира влезот на сите патници на границите на земјата. Така во текот на саботата биле контролирани 57.000 лица, 11,5% повеќе од претходниот ден. Граничните контроли се една од многуте мерки во борба против пандемијата, нагласи Нехамер. Тој посочи дека во саботата врз основа на указот за построги мерки за влез во земјата биле вратени 1415 лица, а за споредба предстапување во сила на самиот декрет врз основа на ковид мерките биле вратени само 14 лица.